реки и други услови на водите кои што се наменети за консумација од страна на човекот. За таа цел е поднесена оваа предлог одлука, со која што треба да се утврдат потребите за определување на заштитните зони и по таа одлука, по член 1, значи, како што реков, се утврдува потребата за определување на заштитни зони околу акумулација Лошана, чија што вода се користи за водоснабдување на градот Делчево, и со член 2 се задолжува јавното комунално претпријатие Брегалница да поднесе, значи, понатаму, со акумулацијата Лошана се стопанисува јавното комунално претпријатие Брегалница и за таа цел се задолжува да поднесе барање до владата за донесување одлука за определување на заштитни зони околу акумулацијата Лошана. И исто така, како пропратен елемент во донесување, во определување на заштитните зони, потребно да се изготви елаборат за определување на заштитни зони, со кој што елаборат исто така се задолжува јавното комунално претпријатие Брегалница да го изготви, и исто така се задолжува да поднесе барање до Министерство за здравство, со тоа што ќе започне постапката за определување на заштитните зони околу водните тела за консумирање, мислам, не само за акумулацијата Лошана, туку околу сите водни тела кои што се наоѓаат на територијата на општина Делчево.